Почитувани представници на медиумите, ви благодарам за денешното присуство. Денес сме тука за да ве запознаам вас и целата јавност со состојбата со училиштето Свети Климент Охридски Битола, имено, како што најави градоначалничката Петровска на нејзината пресконференција, ова училиште, како и останатите во нашата општина, беше затекнато во катастрофална финансиска состојба. Имено она што беше затекнато беше долг од 6.702.755 денари кон разни побарувачи и додатни 7.378 денари 613 во форма на цесии долг кон општината. Со помош на општина Битола, овие долгови се подмирени и денес можеме да кажеме дека во очи на почетокот на учебната година, ова училиште може да функционира непречено. Учениците и наставниците нема повеќе да се грижат за најнеопходните средства потребни за секојдневно функционирање на наставниот процес. Како дополнителни, не помалку значени активности на ова училиште, во соработка со мене како директор и наставниците, вредно е да се напоменат следните проекти кои беа реализирани во текот на летниот распуст со помош на општина Битола, донации и меѓусебна соработка на училиштата во општината. Тие се следните: цртање на морал на влезот на училиштето со бои кои беа донирани од општина Битола, бојадисување на дел од холовите во училиштето и дел од училниците со боја добиена од општина Битола, санирање на кровот од училиштето, исто така од општина Битола. Нашето училиште соработува и со фирмите како што се РЕК Битола, ФОД и сега последно е добиена донација од Кромберг и Шуберг за подобрување на условите за престој на учениците во прво одделение. Редовно се одржува просторот околу училиштето од страна на јавното претпријатие Комуналец, санирана е водоводна цевка од јавното претпријатие Нискоградба и Водовод, а на повидок се и други проекти кои ќе се работат со општината и јавните претпријатија. Исто така се работи на проекти од Еразмус Плюс програмата и заради активно учество на меѓународни проекти оваа година нашето училиште од страна на Националната агенција за образование доби ознака дека е Twinning училиште. Исто така добиен е грант од Фондот за иновации и во тек на овој месец ќе се потпише договор со нив. Грантот е за проектот Чиско. Сето ова е резултат на домакинското работење и заедничката соработка помеѓу општината, училиштето и другите институции за подобрување на образованието и образовниот процес. Нешто што треба да е приоритет на секоја генерација.